Позитивната листа на лекови ќе се прошири откако ќе се избере управниот одбор на Фондот за здравствено осигурување, вели министерот за здравство Арбен Таравари, при што додава дека оваа листа за која има доволно пари ќе биде ажурирана после цели 25 години. Има и пари, нема никаков проблем, само чекаме да се избере новиот управен одбор. Значи, управниот одбор се уште не е комплетиран, инаку од наша страна е испратено од пред две недели со согласност од фондот. Штом ќе има прва седница управниот одбор на фондот, позитивната листа ќе промовираме заедно со директорот на фондот за здравство. Не се спорени тие 9 лекови кои ќе ги ставите за 9 дијагнози? Апсолутно не. Значи, прифатени, нема некаков, да речам, некаква голема финансиска импликација. А во врска со медицинскиот кадар, кој се со средно образование и без решение, Таравари истакна дека во рамките на актуелниот буџет, до крајот на годината, ќе најдат решение тие да се вработат. Следната моја заложба ќе биде да видиме и овие кои што подолг период, посебно среден медицински персонал, кои што подолг период работат и немаат решение за работа, да најдеме и за нив решение за да до крајот на годината и тие да бидат редовно вработени. Значи ќе се чека новиот буџет. Нема да се чека новиот буџет, ни чека ќе се обидеме во склоп на овој буџет да успееме да го менаџираме тоа. Меѓутоа ми треба време да се синхронизирам и со другите министри. Инаку министерот Таравари посочи дека негов приоритет е изнаоѓање решение за вработување на приватните специализанти. Од 647 специализанти годинава ќе бидат ангажирани 300, додека за следната година ќе останат уште толку. Таравари ова го кажа при посетата на клиниката за детски болести, каде беше промовирана нова опрема и реновирање на неврологскиот одел.